Сите портали кои сакаат да пренесуваат проверени и точни информации, особено за локалните избори, ќе можат бесплатно да ги користат текстовите на Македонската информативна агенција и да ги пренесуваат во својот медиум, најавија од агенцијата на пресконференција за медиумите. Секојдневно сме сведоци на лиферување на лажни вести. Лажат партиите, политичарите, лажат некои од новинарите и медиумите. Ова го изјави директорот на МИА Драган Антоновски. Токму во име на подигање на стандардите во објективноста на медиумите, во сопирање на пропагандата, дезинформирањето и новиот непријател на професијата, фейк нјузот, лажните вести, пропагандистички информации, во периодот до завршување на локалните избори, значи наредните 3 месеци, донесовме одлука да можат да ги пренесуваат бесплатно сите информации на МИА од сервисот Македонија. Единствениот услов за да се користи оваа услуга е да се почитува Кодексот на новинарите на Македонија и повелбата за етичко известување за време на изборите. Поздрав за иницијативата на МИА за афирмирање на професионалноста во известувањето и процесот на саморегулација на медиумите, упати и директорката на Советот за етика во медиумите на Македонија, Марина Тунева. Овде сме сите денеска за да пренесеме една заедничка порака, да се повикаат медиумите да дејствуваат како стожери на јавниот интерес и да известуваат, пишуваат и објаснуваат во согласност со највисоките стандарди на професијата. Правилата, стандардите, принципите постојат, тие ги има долго време, само дека треба сите ние заеднички да се потсетиме. За претседателот на Здружението на новинарите, Насер Селмани, потегот на МИА е интересна идеја, која ќе го подобри начинот на известување, особено во изборниот период. Причината зошто ние како ЗНМ ја поддржуваме оваа иницијатива на МИА е затоа што се совпаѓа со нашата филозофија на начин на размислување или со пристапот на кој ние мислиме дека треба да ги адресираме и решаваме проблемите во медиумите. Професионалните стандарди за етика не можат да се наметнуваат со закон. Тоа е одговорност на новинарите да се организираат преку вакви и слични иницијативи за да се зголеми степенот на примена на професионализам во новинарската фела.